Моето прашање е дали стереотипите за жените во медиумите можеме да ги наречеме лажни вести? Не можеме така директно да ги наречеме лажни вести, бидејќи работата со стереотипите, сите, па и тие што се за жените и за родовите воопшто е многу покомплексна. Психолог може подобро да објасни како и зошто ние луѓето создаваме стереотипи, ама она што е важно е да бидеме сите свесни дека ги имаме, постојано да работиме самите на себе си, како да си ги отстраниме стереотипите кои што ги имаме и како да не определуваат на кој начин ние ќе сваќаме што можат жените, а што можат мажите, и оттаму да одлучуваме како ќе постапуваме, нели секој пат наново свесни за тоа, за стереотипите што ги имаме и предрасудите, и да се менуваме, затоа што во природата на човекот е да си ги менува работите, нели еволуцијата тоа ни го покажала.